crni naslagi po kamenjata, odnosno имаше кафеави, алги како кунци. Дефинитивно има некое загадување. Тешко дека ќе се успее целосно да се заштити Радика. Ме плаши вистината дека утре може да се соочиме со недостаток за вода за пиење. Маврово, репрезент на раскошната македонска природа, одсликана со планини кои што се издигнуваат околу средишниот дел на националниот парк, што ги зафаќа долината и сливот на реката Радика. Немирната вода си игра во есенското утро и тајќи по патот низ кањонот стар милиони години. Радика е најважната притока на Црндрим. Реката е со должина од 64,7 километри, извира на надморска висина од 2200 метри под Враца и е единствената која дава вода на два слива, Јадранскиот и Егејскиот слив. Радика низ милиони години го градела еден од највпечатливите кањони во земјава, пробивајќи се низ планинските страни на Бистра и Стогово на исток и Кораб и Дешат на запад. Радика има смарагдна боја, како резултат на присуството на калциум карбонат во водите на реката. Но уникатната Радика изминативе години се соочува со сериозен проблем – загадувањето. Иако на прв поглед се добива впечаток дека е кристално чиста, сепак реалноста е далеку од розова. Ова е карстен предел, водата брзо тече, па загадувањето нема време да се таложи. Но и покрај овие олеснителни фактори, мониторингот што го врши Управата за хидрометеоролошки работи покажува дека се случуваат промени. Оваа година првпат забележав дека во месец април, кога бивме на терен, забележав дека имаше црни наслаги по камењата, односно имаше кафеави алги како конци, како галертни наслаги. И тоа многу беше застапено, што првпат го сретнуваме со колегите. Дефинитивно има некое загадување. Значи, особено приметуваме загадување во, што е и вообичаено, во есенскиот период, кај што има намален водостој и има развој на кончасти алги. Загадувањето обично е од сточарски активности, значи сме затекнувале стада како ги носат тука пијат од реката. Исто така, близко до мирното место, ние земаме мустри од Бушков мост, пред влив на река Радика во Деварско езеро. Значи во близина се наоѓа се влева од левата страна мала река, која што носи комунални отпадни води од локалното население. Во Скудрине, селото, има неколку погони кои што директно испуштале отпадната вода во река Радика. Жировница се наоѓа во Националниот парк Маврово, во западниот дел од општината, распослана на падините меѓу Кораб и Дешат. Селото е убаво, големо, богато со вода. Низ него минуваат Валавичарска и Таировска река, кои што се влеваат во Жировничка река, која пак потоа завршува во Радика од низината десна страна. Низ Жировница не водеше нашиот домакин, председателот на местната заедница Аднан Салију. Тој ни раскажа дека се трудат да го едуцираат местното население за поголема грижа за животната средина, но и покрај тоа, купишта отпад завршуваат во Радика, а потоа и во Дебарско езеро. Проблемот е особено изразен на пролет, кога надојдената вода од топењето на снегот собира се пред себе. За жал, тешко дека ќе се успее целосно да се заштити Радика и Дебарско езеро. Ипак се работи за големи проекти. Не имаме и програма и проект 2019 година доставено. Бараме целосно градување на диви депонии. Чистење, оградување на диви депонии и одржување на тие диви депонии. Знаеме дивите депонии дека се исто една нечистотија кај што дел, кога доваѓа напролет реката, целосно го зема тој материјал и го носи во Дебарско езеро. Пред све во Радика, па Радика се влева во Дебарско езеро. И така да е голем проблем, сериозно. Се надевам дека ќе успееме во наредниве години нешто да спасеме од Радика и од Дебарско езеро.
Загадувањето на радика со цврст отпад е сериозен проблем. Тоа го видовме и со собствени очи. Во минатото постоел обид да се направи пречистителна станица за радика. Биле започнати и активности, но целиот проект, работен со италијанска помош, на крајот се изјаловил. Реално е демолирана, за жал, таа пречистителна станица не профункционира. Да беше функционална, сигурно дека радика ќе беше многу почиста. Ама за жал, дозволија да се демолира, да се испокради тоа све. За жал, овој проект делумно се изведе на теренот, меѓутоа не профункционира. Не профункционира, стоат објектите и искрено да ви кажам, не знам од која причина не се реализира овој проект, за жал. Иначе и овој дел на водотекот на Радика ќе беше, да речеме, може би не идеално чист, ама во секој случај ќе беше во подобра состојба од сегашната. Овде сериозно го нарушува и амбиентот, и визуалниот ефект, посебно со нерешените прашања од депониите за цврстиот отпад. Во Националниот парк Маврово има уште еден голем проблем, кој не е толку лесно забележлив како овој со физичкиот отпад, но е подеднакво сериозен. И во Радика, и во Мавровско езеро се испуштаат непречистени отпадни води, директно во реката и во акумулацијата. За Радика проблем се индустријските капацитети, за езерото, околните хотели и другите угостителско-сместувачки капацитети, кои што го развиваат туризмот, но во исто време ја загадуваат животната средина. Речи си, никој нема пречистителна станица. Во Долнореканскиот регион имаме делови кај што има мала индустриализација и веќе имаме објекти кои што индустријски, имаат индустријско производство. За општината им дала одобрение за градба, изготвени се студии, меѓутоа ние во тој дел, заради институционална некомуникација, веројатно затајуваме во тој дел и не можеме да му се посветиме максимално на оној кој што е инвеститор или во моментов производител, да му дадеме дознаење дека потребно е да спроведе мерки заради заштита и неиспуштање на такви загадувачки материи од производствениот дел. Овде во Мавровскиот регион и околу акумулацијата, за која што во други држави веројатно луѓето, паркот, државата, сите сериозно би се грижеле како еден ресурс, воден ресурс кој што во иднина би можел да има сериозни потреби, сериозна потреба за водоснабдување, заради тоа што урбанизацијата во Мавровскиот туристички регион е во последниве години е во сериозна експанзија. Така да ме плаши вистината дека утре може да се соочиме со недостаток со вода за пиење. И затоа зборувам дека треба да го заштитиме Мавровското езеро, посебно овие хотелско-гостителски објекти кои што го развиваат туризмот, нудат туристички услуги, а уствари од друга страна правиме загадување на водите. Силниот ветер што дуваше додека разговарав со главниот инспектор во општината го носеше мирисот на мавровската природа, која се повеќе е под притисок на масовната урбанизација и на градежно дивеење. Новите градби само ќе го продлабочат проблемот. Обиди да се изгради пречистителна станица имало, но сите завршиле без успех. Колекторскиот систем прво е многу скапа инвестиција да се прави таа околу цело езеро. Друго е исто многу, многу скапо за тековно одржување, така да веројатно тие цените за одржување, односно месечниот надоместок би бил сигурно многу висок. Така да најдобро е од досегашни некакви разговори да се тоа направи парцијално. Значи да се реши таму кај што е најгорлив проблемов, еве кај што викаме сега Мавровјано, па делов околуски центарот кај што се сконцентрирани хотелите, ски центарот, значи тие кои што би испуштале најповеќе фекални отпадни води, а викенд на селбиве што се одбрана до село Маврово, да тоа да биде во некакви индивидуални рамки. Загадувањето на водите продолжува,
а Маврово и Ростуше, како и други помали општини низ државава, нема капацитет и доволен број инспектори поревносно да постапува кога се кршат законите. Одделението за инспекцијски надзор во општината не располага со, односно нема вработено инспектори за комунални и за животна средина. Во постапка е за пријем, меѓутоа сега за сега сите предмети, односно пријави кои што пристигаат се препраќаат до Државниот инспекторат. Е сега колку Државниот инспекторат е ефикасен во решавање на тие проблеми, немаме повратен одговор, меѓутоа знам така од некакви контакти дека им се дава некакви рокови до кога треба да го решат одредено прашање. Меѓутоа мислам дека треба да се заостри малце таа политика за што побрзо да се натераат нарочито големите да го решат проблемот со испуштањето на фекалните отпадни води во Мавровско езеро. Државниот инспекторат во март, по одобиена представка од граѓани, изврши контроли, пошто се доби јасна слика за тоа како работите стојат на терен. Се потврди дека голем дел од хотелите во Маврово немаат елаборат за заштита на животната средина и отпадните води ги испуштаат директно во езерото или во Радика. Во елаборатите се препорачува да се направат и пречистителна станица за пред испуштање на отпадните води во реципиентот, да се внесат во елаборатот и изработка и поставување на пречистителна станица. А по поставување на пречистителна станица треба да се направат мерења од акредитирана лабораторија со цел да се видат граничните вредности, со цел да се задоволат граничните вредности за емисии на отпадни води во реципиентот. Казните во однос на елаборат, дали имаат или немаат, и ако не ги исполнат, се некаде околу 6000 евра. Со тоа што сите овие хотели кои што се контролирале и кои што работат во тој момент, кои што работеле, си поднеле барање за изработиле елаборат и поднеле барање за одобрување на елаборатот. Ние се надејаме дека нема да бидеме доведени во состојба да ги санкционираме и издадеме забрана за работа, бидејќи доаѓа земска сезона каде што истите треба да работат, нели, да функционираат. Откако им беа дадени задолженија, дел од хотелите ја почнаа процедурата за да добијат елаборат, а дополнително треба да поседуваат и дозволи за зафаќање и испуштање отпадни води во езерото и да платјаат соодветен надоместок. Нејасно е зошто државата досега воопшто и ги толерирала да работат на ваков начин. Ме чуди фактот што досега не е побарано од хотелите, согласно активностите и дејностите за кои што е потребно да се издава, да се изработи и да се одобри елаборат, зошто не е направено. Ма еве оваа година тоа е покрената иницијатива од Државниот инспекторат за животна средина и се во фаза на изработка и очекуваме дека целата работа ќе заврши како што треба и ние ќе бидеме задоволни, нема да се загадува животната средина, така да и хотелите ќе имаат бенефит со тоа што ќе покажат дека ја се залагаат и за покрај бизнисот што го прават и за заштита на животната средина. Пред да се изработи елаборат, потребно е да има оценка на влијанието врз животната средина. И тоа се прави пред проектот воопшто да се реализира. Но, во пракса, некој си гради објект, а дури потоа доставува елаборат. Постапката за оценка на влијание е всушност да се направи анализа на влијанието пред да се изгради проектот. Ние имаме случаи и постапки кои што се доставуваат барања за одобрување на елаборат за веќе постоечки објект. Во Законот за животна средина беше предвидено период на прилагодување на постоечките дејности и активности да се прилагодат во рокот 5 години на законската регулатива. Меѓутоа во пракса може да се случи некој објект да го изградат и отпосле да се достави елаборат за животна средина. Истиот нема период на прилагодување и мора веднаш да ги почитува барањата за заштита на животна средина. Дел од проблемите кои што се јавуваат во праксата се и поради неусогласеноста на Законот за животна средина со Законот за прекршоци.
надлежните очекуваат тоа наскоро да се промени, па и казните за несовесните ќе бидат посолени. Во елаборатите за заштита на животна средина, особено во хотелите кои што се наоѓаат на територијата на Маврово, мора да има одредби кои што се однесуваат на испуштање на водата во реципиент. Односно, согласно елаборатот, повеќето од нив се задолжени да прибават од Министерството за животна средина дозвола за испуштање на вода. Ова е доста битна работа со оглед на тоа што се испушта отпадна вода. Согласно Законот за води е пропишана постапката и начинот на издавањето на дозволата за испуштање на води. Законот за водите е веќе усогласен со Законот за прекршоци, со новиот Закон за прекршоци. И доколку не се постапи по одредбите од елаборатот, односно по не добиена дозвола за испуштање на вода, односно не постапување по добиената дозвола за испуштање на води, казните се доста поголеми, се движат од 9.000 евра до 98.000 евра, во зависност од тоа дали се работи за мало, средно, големо микропредпријатие. Повисоки казни, поажурно постапување на инспекторите, едукација на локалното население, инвестиции во пречистителни станици. Ова е единствениот начин водите во Националниот парк Маврово да ги заштитиме од уништување. Кристално чистата вода и живописната природа со години го одземаат зивот на посетителите на реканскиот крај. Но радика се загадува. Тоа го покажуваат и извештаите од направените мерења, но и Државниот инспекторат за животна средина предупреди дека неколку хотели немаат елаборати за заштита на животната средина и отпадните води директно ги испуштаат во Радика и во Мавровско езеро. Како и многу пати предходно, се покажа дека она што природата го создала, човекот се заканува да го уништи.